Во однос на Гостивар, и таму имаме поради зголемено присуство на манган, забрана за вода за пиење. Од добиените позитивни лабораториски наоди за зголемено присуство на манган над максимално дозволените концентрации согласно Правилникот за барање за безбедност и квалитет на вода за пиење, Агенцијата за храна и ветеринарство во петокот издаде забрана за користење на водата за пиење од градскиот водовод во Гостивар на јавното комунално претпријатие Комуналец, кое стопанисува со водоводната мрежа во овој град. Наредено му е да ги извести граѓаните за забраната, односно дека водата во градскиот водовод не е безбедна за пиење и да обезбеди питка вода за пиење. По издадените наредби од инспектор за храна на АХВ, ЈКП Комуналец, постапено е веднаш. Во заботата се земени четири мости за бактериолошко и физичко-хемиско тестирање на водата од градскиот водовод, со акцент на присуство на манган од различни локации од страна на инспекциските служби на АХВ, Институтот за јавно здравје Скопје и од Центарот за јавно здравје Гостивар. Резултатите сѐ уште не се добиени. Очекувам во текот на утрешниот ден да имам конечна слика во однос на овие два града.